Да, се враќаме тука во студиото. Гостен е господинот Елмас Хасанович, кој е магистар по меѓународни студии, наука и политика за непролиферација на нуклеарно оружје. На Државниот универзитет во Северна Каролина имавте стипендија од Фулбрајт. Господине Хасанович, пред да почнеме, ми се чини дека ова ваша диплома е една од ретките вакви во Северна Македонија. Најпрво ми благодарам за поканата и ми представува чест да бидам дел од вашето студио. Да, за моите магистерски студии добив Фулбрајт стипендија и до сега неам сретнато некој дека има студирано во таа област, иако е редкост и некој пред неколку години би кажал дека е застарена тема и дека е некорисна. За жал, таа тема пак дојде да биде тема број 1 во на агендата на светска на меѓународната мир и безбедност. Стана прилично актуелна. За жал, да. Нуклеарна пролиферација е всушност ширење на нуклеарно оружје, тоа како се уредени светските односи во поглед на тоа кој поседува, како се шири, треба ли да се шири и така натаму, тоа е темата која обработува. Прилично актуелна сега во војната на Украина, особено по едни латентни, индиректни, но сепак закани од страна на Русија дека може да употреби нуклеарно оружје, бидејќи кога ќе каже рускиот претседател Путин, можеме да ги искористиме сите средства кои ни се на располагање, се разбира дека во тие средства влегува и нуклеарното оружје. Вие во контекст на војната, во контекст на се ова што се случува, вие лично гледате ли опасност дека навистина Русија може да го употреби, особено по што го знаеме дека тоа би било прв пат после Втората светска војна? Така, најпрво, иако веројатноста е многу мала, сепак постои опасност, бидејќи треба да се цени режимот кој што е на власт и какви се мотивите за нивно понатамошно делување на теренот, односно дали те сакат да напредуваат или губат, и во таа насока треба се види дали и режимот се клати во овој моментов, и врз база на тие фактори може да се процени дали одреден владател, односно авторитарен режим, би посегнал по таква опција. Иако пак ќе кажам дека веројатноста е многу мала, сепак постои опасност од тие причини. Но заради вашите гледачи, една мала дистинкција. Иако во куларите често се користи зборот за масовно оружје, за масовно уништување, тоа подразбира четири вида на оружје, тоа се хемиско, биолошко, радиолошко и нуклеарно оружје, односно оружје кои што се способни да предизвикаат масовни штети кон инфраструктурата, животот и здравјето на граѓаните, но и непоправливи штети за животната средина. Во таа насока, колку за дистинкција, постои нуклеарните оружја, обично, својата експлозивна мок, обсек на делување, го добиваат преку верижни реакции на или нуклеарна физија, или комбинирани реакции на нуклеарна физија и фузија. Оние кои што експлозивната мок ја добиваат преку верижни реакции на нуклеарна физија се атомски бомби, кои што се најчесто споменувани во јавноста, а тие кои што се добиваат со комбинирана реакција на нуклеарна физија и фузија се така наречени термонуклеарни или хидрогенски бомби. Исто така постојат и тие неутронски бомби кои што испуштаат неутронско зрачење, кои што имаат висок степен на радиација, а нанесуваат мала штета на инфраструктурата. За среќа, тако вид на оружје до сега не било употребено. Во однос на вашето прашање дали и како би се употребило, сакам да кажам дека употребата на нуклеарното оружје би се ценело врз основа на важечките меѓународни правни прописи Јус ад белум, кој што е меѓународно право кој што ги дефинира, кој што ги уредува меѓудржавната употреба на сила, и Јус ин бело, кој што го дефинира, односно меѓународно право кој што ги уредува правото на вооружени конфликти, односно денес познато како меѓународно хуманитарно право. Во таа насока, било како употреба на нуклеарно оружје би било воспротивно со одредбите на меѓународното хуманитарно право, односно кршење на одредбите на меѓународно хуманитарно право, особено во односот на пропорција и дистинкција. Тоа е многу важно за вашите гледачи, бидејќи во однос на дистинкција таму се предвидува дека било како употреба на оружје мора да биде насочено кон воени цели и воена инфраструктура и да се минимализира цивилните штети и нанесувањето на штета на цивилната инфраструктура, додека пак во однос на пропорционалноста треба да има сразмерност во силите, односно
Употребата на сила треба да биде сразмерна со силата која што во тој момент делува од страна на непријателот и при тоа да, да се води сметка да не се нанесат непоправливи штети за животната средина, за животот и здравјето на граѓаните на долг рок. Ова што го кажавте сега, сега малко да го проанализираме, многу е важно, има тука две поенти. Едната поента е употребата на нуклеарно оружје кое е сразмерно, да речеме, со заканата која ви се заканува. Значи, тоа меѓународното право јасно го дефинира. Од друга страна, ја имаме нуклеарната стратегија на Русија, која на некој начин предвидува употреба на нуклеарно оружје и против конвенционални сили, но во случај кога Русија е загрозена. Е, сега, експертите велат дека проблемот со таа стратегија е што има една преширока дефиниција и дека таа широка дефиниција може да даде повод на Русија да употреби нуклеарно оружје во ситуации во кои таа смета дека е загрозена, а и која не дава јасна слика за тоа кои се тие ситуации и тоа на некој начин значи заштита на руската територија. Но јасно е дека Украина нема нуклеарно оружје и дека тоа би било една несразмерна употреба во овој случај. Дали Русија навистина би била загрозена доколку Украина напредува на своја територија? Тоа е едната работа. И другата е ова што го кажавте во поглед на меѓународно право, каде би ја употребила Русија таа бомба? Дали во... во населено место, врз град, каде што би имало многу цивилни жртви, или некаде каде што би се обидела да таргетира само воени цели. Така, значи, токму тоа сакав да го потенцирам, дека доколку се погледне советодавното мислење на Меѓународниот суд за правда за употребата на нуклеарното оружје од 1996 година, тие пронаѓаат дека евентуалната употреба на нуклеарно оружје е кршење на меѓународното хуманитарно право, иако не постои изрична забрана ниту во меѓународното обичајно право, ниту во меѓународното договорно право. Но меѓународните судови за човекови права пак го ценат делот каде што се прават анализа дали биле превземени сите напори и мерки за да се намали цивилната, односно штетата кон цивилното население, односно да се намали бројот на загинати граѓани, бидејќи ако дошло до ситуација дека употребата на смртна сила била неизмежна, мора да се види дали имало устав кој што би можеле да превенира употреба на евентуална таква сила. Понатаму, советодавното мислење пронаоѓа со 7 гласа за и 7 гласа против дека не може да заклучи дали употребата на нуклеарното оружје би била законска или незаконска во експлицитна ситуација на самоотбрана. Во случај кога обстанокот на една земја е доведен под знак прашање. Тоа не е случај со Русија. Напротив, Русија не е нападната, туку таа е агресор. И таа дефиниција не е апликативна и е спротивна на законските одредби. Членот 51 од Повелбата на Обединетите нации предвидува дека секоја земја членка на Обединетите нации го има неотуѓивото право за индивидуална и колективна одбрана, доколку е извршен напад врз нивната територија, се додека Советот за безбедност не преземе мерки за воспоставување на меѓународен мир и безбедност. Исто во овој случај тоа не е така. Русија врши агресија, Русија ја напаѓа Украина со несразмерни сили на еден неиспровоциран, незаконски начин, бидејќи да се подсетиме наназад на 3 јануари 2022 година земјите членки на Советот за безбедност на Обединените нации потпишаа заедничка изјава дека нуклеарната војна не може да се добие и никогаш не треба да се води. Една од потписничките е Русија. Исто така да подсетам дека меморандумот од Будимпешт од 94 година со кој што се гарантираше безбедноста на Украина и ќе се почитува територијалниот интегритет и суверенитет со цел во тоа време советското нуклеарно оружје кое што беше на територијата на Украина да се повлече назад на руска територија, меѓу подписничките се Велика Британија, САД и Русија. Едно од подписничките не го гарантира тоа право за кое што се обврзала. Да подсетам исто дека постои голем историјат на прекршување на меѓународните права и одредби, посебно на меѓународните договори. Земете за пример конвенцијата за употреба на хемиско оружје. Во неколку наврати Русија користеше нервни агенти за, односно нервен газ за ликвидација на политички неистомисленици на територијата на европски земји.
направи прекршување, неколку пати прекршување на одредбите на Виенскиот договор, бидејќи во 2008 година Украина побара преку ОПСЕ да се достават информации за конфигурацијата на силите на на Русија во пред 2008 година, што Русија одби тоа да го направи и сите знаеме што се случи. Русија ја нападна Украина и го анектираше, потоа конектираше и Крим. Исто така направи прекршување на АНФ-3-ти, односно договорот за ракети од среден дострел, бидејќи тајно водеше програма за развој на проектили кои имат обсег до 2500 км или кодното име SSC-8, заради што САД со право се повлекува тој договор, бидејќи имаше флагрантно кршење на одредбите. Понатаму, направија прекршување на договорот за отворено небо, бидејќи направија ограничување на прелетот на територијата на Русија, бидејќи со договорот за отворено небо, кој има за цел да се зајакне довербата, преку мерките за зајакнење на довербата, да се зајакне и безбедноста, каде што со најавени прелети во период од 72 часа, земите подписнички можат да направат прелет на прелет на другата територија за да ги видат моменталните конфигурации, развојот на воените активности и слично, при што Русија одби да се направи прелет на одредени воени инфраструктури, бидејќи тоа е спротивно на одредбите на отворено небо, како и прелет во близина на Грузија каде што се распоредени руските сили. Така да, кога станува збор за Русија, навистина е непредвидливо кој стеден чекор ќе го преземе, бидејќи има историјат на прекршување на одредбите и е неверодостоен партнер за кога станува збор за контролата на вооружување. На крајот би додал дека да, доктрината на Русија предвидуваше до 2020 година дека употребата на нуклеарно оружје е исклучително за самоотбрана, но од 2020 година руската нуклеарна доктрина направи одредени измени, каде што се вели дека го задржува своето право да употреби нуклеарно оружје за да спречи ескалација на ситуацијата, како и да го примора непријателот на услови прифатливи за Русија или нејзините сојузници. Што значи дека Русија онапред го планирала сето ова и дека тој расплет на настаните само покажува дека Русија ќе го злоупотребува нуклеарното оружје за постигнување повисоки политички цели. Хасановиќ, што значи тоа, многу се зборува сега за употреба на тактичко нуклеарно оружје. Што значи тоа тактичко нуклеарно оружје и зашто Русија во Украина би го употребила тоа тактичко нуклеарно оружје? Тактичко нуклеарно оружје, како што кажува и назовот, е нуклеарно оружје. Иако меѓународната експертска јавност не е согласна за конкретната дефиниција, но карактеристиките на едно тактичко нуклеарно оружје е дека тоа се оружје со помал обсек на експлозија, кои што се доставуваат со средства или возила, така наречени, кои што се со помал дострел и кои што нивниот обсек се мери во килотони, споредно со термонуклеарно оружје, кои што се мери од 100 килотони до над 1 мегатон. Што тоа значи? Тактичкото нуклеарно оружје, или познато како нестратегиско нуклеарно оружје, е нуклеарно оружје кое што главната цел му е стратегиска. Тоа е народски кажано атомска бомба. Така. Иако се вика нестратегиско нуклеарно оружје, намената и целта заради што е било развиено е стратегиска. Да се тероризира непријателот и на тој начин да се направи предност, односно превласт на нивната територија. Односно се примора на устави кои што ќе бидат пополни за тој што го употребил. Сакам да разнесам дека тоа е нуклеарно оружје кој што, како што кажавте, ќе предизвика облак во форма на печурка огнена топка, ќе испушти голема радиација и ќе предизвика огромни штети за цивилното население и инфраструктурата, но исто така и непоправливи штети за животната средина. Иако обсегот е помал, сепак тие имаат трајни последици и било каква употреба на нуклеарното оружје, било тактичко или нетактичко, ќе се цени во таа насока. Да дадам една споредба, отприлика денеска тоа што се смета за тактичко нуклеарно оружје, да речеме 15-20 килотони, е идентично со атомските бомби на Хирошима и Нагасаки, отприлика. Отприлика да, но сакам да потенцирам дека САД одамна не се подпира на овој вид на тактичко нуклеарно оружје и согласно сите режими на контрола на вооружување го намали арсеналот на овие оружја, додека Франција и Британија целосно го имат елиминирано. Од друга страна, Русија, Кина, Индија, Северна Кореја, Пакистан
има се уште во својот арсенал вакво видно оружје. Впрочем, Русија има се претпоставува дека има над 2000 парчиња од вакво видно оружје и во најголем дел од својата нуклеарна стратегија и доктрина се подпира на овој вид на оружје бидејќи нивната бидејќи тие немаат супериорност во однос на развој на нови софистицирани конвенционални оружја. Значи ако ги споредите моменталниот развој на конвенционални оружја, тие имаат отприлика деструктивна мок која што е малку помала од тактичкото нуклеарно оружје и се повеќе западните сили се повеќе делуваат во насока на развој на конвенционални сили согласно критериумите за контрола на вооружување. Значи поради технолошката предност. Предност или Русија поради технолошката назадност, да речеме, така. Се подпира сепак на овие оружја така. Како ги дава во своја да има предност, предност. Оних, некаква, да. Добро, во поглед на тоа доколку сепак употреби Русија, сега еве кажавме дали би било населено земја место или еве доколку го употреби врз некое место каде што тие би решиле дека има некаква украинска, да речеме, поголема вооружена формација или доколку го употреби, има неколку сценарија читав како би можела да изврши само експлозија во воздух која би била како предупредување или во море, може и на копно, може и да ја употреби некаде каде што нема ништо, значи каде што исто така би била само како предупредување, но може да ја употреби и врз град, се разбира. Доколку се реши на било што такво, ќе смени ли тоа на ситуацијата на теренот? Дали мислите дека употребата на едно такво оружје ќе предизвика, еве, доколку украинците продолжат да напредуваат, дека ќе го постигне тој ефект што Русија сака да го постигне, да го заплаши противникот и застане? До сега заканата за употреба на нуклеарно оружје се користеше заради, се нарекува ескалација, заради деескалација, односно за да проба да деескалира состојбата, бидејќи делува како принцип на одвраќање, дека ќе употребиме нуклеарно оружје, ги одвраќа другите сили или другите сојузници да не пружат помош. Јас се уште се надевам дека разумот ќе надвладе и дека нема да се посегне кон употреба на нуклеарно оружје, но било каква употреба ќе има штетни ефекти кон животната средина. И никој не може да гарантира радиацијата во која насока би се движела и доколку таа се прошири кон земјите членки на НАТО. Има многу фактори кои што влијаат и мислам дека со внимателност треба се следат изјавите и да се со резерва да се земат одредени предвидувања и сценарија, бидејќи на тој начин може да се креира и состојба на паника, но издржани се стравовите, бидејќи пак ќе кажам, иако веројатноста е многу мала, постои опасност заради режимот, бидејќи тие велат дека е за самоодбрана, но не се работи за самоодбрана на територијата на Русија, се работи за одбрана на режимот на Путин. Тоа е голема разлика. Значи, загрозен е режимот на Путин, а не територијата на Русија. Што велат меѓународните односи, меѓународните договори, сега главно прашање тука е како би бил одговорот на Соединетите Американски држави, како би бил одговорот на НАТО. Читаме доста сценарија кои американската администрација ја употребува, она стратегија која ја употребува и во однос на Тајван, на некажување што би направиле. Тие не велат ни би го направиле ова, ни она. Едноставно молчат по ова прашање и на таков начин ги држат сите опции отворени, но гледаме дека некои пензионирани американски генерали ги даваат изјавите, поранешни директори на ЦИА и експертите велат дека всушност американската администрација ги праќа пораките преку НИФ, она што сака да го каже, а не е официјално на таков начин. Што мислите вие доколку сепак Русија се реши на таков чекор, што ќе направи НАТО? Не би можел да коментирам какви се намерите со пораките кои ќе ги испраќа, но едно треба да биде јасно дека НАТО не е страна во војната, ниту САД, и НАТО не бара конфликт со Русија, напротив ги повикува од самиот почеток да се повлечат од украинската територија, да седнат на преговарачка маса и да преговарат за нивно ставање во целост со режимите за контрола за вооружување. Украина не е членка на НАТО, тука членот 5 не е апликативен, бидејќи тој се однесува само на земите членки на НАТО. И треба се потенцира дека сите земји членки на НАТО се придржуваат кон
тие режими за контрола на вооружување и повикуваат на деескалација, односно да се почитува целосниот територијален интегритет и суверенитет на Украина. Бидејќи во оваа прилика ве сакам да искористам можноста да потам на остра осуда за најпрво неиспровоцираната и незаконската инвазија на Украина, но и незаконската анексија на територијата спротивно на волја на граѓаните, бидејќи сведоци бевме на разни видеа кои што може да се просеат на разни светски медиуми каде што тие беа терани, буквално терани против нивната волја на гласање со вперени автоматски пушки и слично, што во еден демократски свет во 21 век е неприфатливо. Да, добро, но сепак американската администрација велат дека доколку Русија се одлучи да употреби нуклеарно оружје, дека последиците би биле катастрофални и дека одговорот ќе биде жесток. Оно што експертите го велат е дека во секој, иако како што вие велите, Украина не е членка на НАТО, НАТО нема обврска формално да одговори во овој случај, но велат дека НАТО или пред се Соединетите Американски држави ќе мора да одговорат на некој начин. Дали тоа ќе биде преко некакво заострување на санкциите, дали ќе биде директен воен одговор, па се спомнува и директен нуклеарен одговор. Велат дека тоа ќе мора да се направи, бидејќи на таков начин, ќе се покаже решителност и одговорност за тоа да се спречи војнина, бидејќи доколку нема никаков одговор, тоа ќе се прикаже како една слабост на Западот. Точно, одговор со сигурност ќе има, но како колкава мера, никој со сигурност не би можел да каже, особено што постојат повеќе сценарија согласно на развојот на настаните на теренот. Доколку е директно засегната некоја НАТО земја членка, убеден сум дека би имало жесток и брз одговор. Но од друга страна сакам да уверам дека и согласно изјавите на генерална секретар на НАТО и други водечки личности од западните земји кои што се членки на НАТО се укажува дека НАТО будно ги следи состојбите и е спремен да делува доколку дојде до било каква понатамошна ескалација на настаните и во оваа прилика да потсетам дека земите членки на НАТО на билатерална основа пружи активна помош на Украина, вклучително нашата земја, без разлика дали е економска, политичка, воена, опрема, донирање и слично. Исто така со прифаќање на бегалците, пружање на прва помош и слично, што е силен показател за нивната решителност дека ќе делува доколку има понатамошна ескалација. Но пак ќе потенцирам, како во кој обем, тоа не би можел со сигурност да кажам. Читав интересни анализи во Соединетите Американски држави кои велат, например, дека одговорот би бил различен во тоа на каков начин Русија би го употребила нуклеарното оружје, ова што го зборувавме пред малку, дали би било тоа само како една детонација во воздух на Црното море, како демонстрација на силите, или би било удар врз копното, врз воени некакви единици, или врз цел град, дека одговорот би бил различен во однос на тоа што би се направило. Но интересно е дека одредени американски институти правеле анализи, токму имали вакви сценарија разработени, кои се правеле во минатото, дека во еден хипотетички замислен конфликт Русија би ја нападнала Украина и би употребила нуклеарно оружје, и тогаш се гледале, се разработувале сите сценарија. И интересно е дека во тие сценарија и тогашната американска администрација била поделена, дека некои се залагале за нуклеарен одговор, а други исклучиво за конвенционален одговор во завез, и ги давале своите аргументи, и на крај дека превладала таа опција, дека одговорот треба да биде со конвенционално оружје. Тоа го кажа неодамна и американските пензионирани генерали, кои велат дека еден од можните одговори би бил уништување на сите руски воени капацитети на територијата на Украина од страна на Америка. Во континуитет се спроведуваат разни симулации на разни универзитети, и тоа е една од работата на академската јавност да тестира хипотези и да предвиди одредени действувања, било политички или воени, во иднина. Не можам со целост да коментирам, бидејќи не ги знам под кои услови, кои прашања биле разгледувани во симулацијата, за да можам да ви дадам конкретен одговор, но тоа што можам да кажам е дека тие симулации имаат за цел да предвидат одредени делувања
i odnesuvanje na određeni globalni akteri i kako to bi možda da se razreši. No, pak je se navratam. Hipotetički, dokuku se upotrebe nuklearno oružje, bideki se uša ne je jasno poradi nepredvidljivosti na režimot v Rusija, da li tije sakat da osvoja teritorija ili sakat da go sme nad režimo. Na početok beše da tije se protiv režimot i protiv така наречените неонацистичко движење и слично. Денацификација и демилитаризација. Так, денес гледаме дека не е случај дека они сакаат да анексираат. Дали вие би употребиле оружје против територија која што сакате да освоите во целост? Дали би употребиле оружје кај што на терен би имале своја војска? Значи, има многу фактори... И свој народ. Так, има многу фактори, индикатори кои што влијат и кои што редко кој може со сигурност да каже што би било, бидејќи ова се се предпоставки и хипотези врз основа на моменталните распад на настаните. Оваа ситуација може за недела дена да се смени, може да има други фактори кои што ќе влијат, кои што или ќе ја влошат, или да се надеваме дека ќе се подобри ситуацијата. Но, пак се навраќам на главната поента. Дали некој ќе произведе нуклеарно оружје, односно ќе има скриен програм за развијање на нуклеарно оружје, и дали ќе употреби нуклеарно оружје, пред се зависи од политичките мотиви на режимот кој што е моментално на власт. И обично сите меѓународни договори за контрола на вооружување се фокусираат на тие диктаторски режими или авторитативни режими да се спречат да дојдат во посет на таков вид на оружје, како и за недржавните актери како што се терористички групи и криминални групи, бидејќи тие постои веројатност дека би посегнале кон употреба на нуклеарно оружје заради остварување на поголеми политички цели. Секако, сега изјавите велат оние анализи кои ги читаме дека сепак, за жал, светот е најблиску до можна нуклеарна војна од кубанската криза во 60-тите години. Имало уште една ситуација која не се дознала тогаш, но во 80-тите години постоела на лажна тревога за лансирање на нуклеарно оружје од страна на Америка и таа била пренесена во Русија. И само пресебноста на еден руски офицер кој бил на местото на настанот спречила советски тогаш офицер се извинувам, спречила светот да дојде до нуклеарна војна бидејќи тој иако немал потреба побарал конфирмација сепак за да лансира подоцна не ја добил и така не настанала. Но сепак, од оно што го знаеме, сега сме најблиску до нуклеарна војна од кубанската криза, тоа го потенцираат сите експерти, и не е исклучено дека може би, доколку Русија сепак употреби такво нуклеарно оружје, да дојде и нуклеарен одговор. Мислите ли вие дека навистина сме пред една таква опасност од можна нуклеарна војна, а знаеме тоа што значи за целиот свет? Доколку пак ќе кажам, хипотетички дојде до давање на наредба за употреба на нуклеарно оружје, тоа не би било незабележливо. Посебно со напредната технологија и сателитските снимки, бидејќи нуклеарното оружје, посебно во Русија, ќе се чува до посебни воени инсталации во форма на бункери и за да се употреби, тие треба да се пренесат до воздухопловните бази или до силосите кои што се чуваат, да се монтираат. Нивното транспортирање залага големо обезбедување движење на колона на возила, така да тоа би било забележливо од сателитските снимки и моменталните технологии кои што се ги имаме на располагање. И веројатно се дека ќе има нуклеарна војна од отворен тип, сепак мислам дека е мала, иако пак постои опасност, бидејќи употребата би била во одреден период за одредени цели. Но, како што напоменав предходно, ќе се третира како и секој друго нуклеарно оружје. Еве да би го цитирал поранешниот секретар за одбрана на САД, Джеймс Матис, кој во 2018 година кажа: «Сметам дека нема такво нешто како тактичко нуклеарно оружје и било како употреба на нуклеарно оружје во било кое време, ќе значи стратегиска промена на играта». Односно, било каква стратегиска промена на играта, ќе значи примена на други алатки за воспоставување на таа, да кажам, равнотежа. Да, бидејќи употребата на нуклеарно оружје од еден актер, да речеме, после на некој начин им дава дозвола или повод и на други актери, а како што вие самиот кажавте, не се само тие така наречени големи сили во посет на нуклеарно оружје, во посет се и Индија, и Пакистан, Израел,
и Северна Кореја, и потоа тие би можеле исто така да посегнат по нешто такво. Едноставно би се создал преседан, кој е многу опасен, и тие преседани секогаш се опасни, не се добри. Зошто Русија сега се доведува во ситуација воопшто да се заканува со употреба на нуклеарно оружје, бидејќи таа влезе во конфликтот како, да речеме, светска сила, така се сметаше кога влезе со нападот врз Украина, сите сметаа и таа самата сметаше дека работата ќе биде завршена за месец дена, се најавуваше дека Киев и Харков ќе бидат освоени за 3 дена, и сега 7 месеци од како трае војната во Украина, ние имаме една ситуација каде што Русија е целосно во дефанзива на сите фронтови, не успева да ни да ги задржи стабилноста на фронтовите, и доаѓа во ситуација да се заканува со нуклеарно оружје на една помала земја која нема такво оружје. Тоа е проста причина што падна митот на руската супериорност. Не може да се побие фактот дека се нуклеарна сила имаат нуклеарно оружје, но тие имаат застарено нуклеарно оружје, и тоа се види и на теренот, тоа се покажа. Интероперабилноста на силите им е катастрофална, па и моралот за војување помеѓу руските војници. Има доста пропусти во залихи, во снабдувањето и со залихите. И заканата за употреба на нуклеарно оружје е само исклучиво за да се заштити режимот и да се одржи тој некој мит на супериорност како светска сила, бидејќи тие, ги прекршија меѓународните одредби многу пати и поминаа незабележиво под радарот. Но сега гледаме дека западниот свет, западната демократските земји се одлучни да стават крај на едно такво однесување, односно да не дозволат понатамошно менување на границите на европскиот континент. Да, добро. Ова на некој начин сега создава притисок не само на Украина, која војнички напредува на теренот, веќе има забележителни освојувања на истокот, во регијата Донбас, сега има пробив и на југот, кон Херсон. Дали Путин со една закана со нуклеарно оружје сака да создаде притисок и врз западните сојузници, предсебно оние европските, кои се тука најпогодени, да речеме, да прекинат со поддршката на Украина, да го намали тој притисок на тој начин и да успее да создаде една поповолна ситуација на теренот. Бидејќи тој на таков начин сака да им каже, доста, прекинете да ја помагате на Украина, да ги зацртаме овие линии, ние да го земеме ова што сакаме да го земеме и така да заврши војната. Напротив, мислам дека западните земји се одлучни во нивната поддршка и тоа ќе трае се додека е тоа потребно, и без разлика колку и да е во временски период во иднина. И доколку би се одлучи на едно такво сценарио да употреби нуклеарно оружје, уште повеќе би ја зацврстила поддршката помеѓу западните земји. Мислам дека тоа би било само контраефект, бидејќи Украина се брани на својата територија и пробува да се ги врати територијите. Таа не напредува на војниот фронт на територијата на Русија, туку пробува да се ја врати територијата која што е незаконски анектирана, која што претходно била во рамките на нивните граници. И во 21. век е незамисливо да имаме војниот ваков тип, наместо да размислуваме за економски развој, за соработка, за градење доверба, и да се размислува како да се направи светот подобро место за живење за ините генерации, ние сме сведоци на едно вакво делување. Втора работа која што на некој начин е корисно, бидејќи падна митот на Русија дека тие се залагаат за тоа така наречено словенско братство, бидејќи и Украина и одредени други источни земји спаѓаат во тој дел на православието. И доколку навистина се залагаат за православно братство, тие не би нападнале некој што го сметаат за собствен брат. Така да се изразам. Добро е што на овој начин се види правото лице, дека тие имаат само мит и лажно пропагандно делување, дека тие се за заштита на всесловенското братство, и на нив единствено ги интересира реализацијата на нивните политички цели. Ништо друго не ги интересира, освен реализација на политички цели и дестабилизација на Европа заради остварување на тие цели. Добро, Хасановиќ, да ја завршиме емисијата со тоа ваше верување дека сепак
Мислите дека до тој нуклеарен напад со тоа тактичко оружје нема да дојде, дека е мала веројатноста, како што кажавте, а исто така уште помала за една обшта нуклеарна војна, оно што би се чини сега најмногу ги плаши сите луѓе? Да, значи за Каната е кредибилна, но сметам дека се уште веројатноста е мала, бидејќи се уште сметам дека напорите на западните земји ќе вродат со плод за да не дојде до такво нешто. Ви благодарам за ова гостување.